Почитувани, СДСМ додели државјанство со цел да именува директор на Елем, докажан непрофесионалец, скандал мајстор и светски мешетар Обрадовиќ. Последните информации кои ги објавија медиумите за намерата на Заев да го именува српскиот граѓанин за директор на Елем, а Елем, како што знаете, е најголемата државна фирма која вработува 4800 лица и која учествува со 98% во домашното производство на струја, е само уште еден показател за нивното неодговорно владеење. Проблемот со Обрадовиќ е тоа што се поврзува со матни сделки и недомаќинско работење. Имено Обрадовиќ бил променет токму поради тоа од позицијата директор на Електропривреда на Србија. Па сега Зоран Заев да побрза посакува да го именува како директор во Елем. Тој дури и отпочнал постапка да му додели државјанство, а целата јавност го поставува прашањето зошто е избран токму тој и со што тој ќе допринесе за Република Македонија. Се поставуваат голем број на дилеми. Дали се работи за човек кој ќе има задача да спроведе уште еден бомбона бизнис и да отпочне постапка за приватизација на една капитална компанија како Елем? Дали Зоран Заев го именува Обрадовиќ за директор поради тоа што е докажан во своето недомаќинско работење? И впрочем, српските медиуми беа тие кои пишуваа дека Обрадовиќ се поврзува со расипништво, луксузи, доделување на тендери во нему познати компании, ненаменски трошење на средства, како и ангажирање на ТВ звезди за огромни хонорари. Со еден збор, Зоран Заев има намера да именува балкански мешетар и контроверзен српски граѓанин, за кого српските медиуми пишуваат во негативно светло и го поврзуваат со бројни афери. Во најмала рака, овој потег на Заев е навреда кон бројните експерти и професори од областа на енергетиката со кои располага Република Македонија, па сега увезува сомнителни ликови од Србија. ВМРО-ДПМНЕ и јавноста со право се исплашени дека ваквата кадрова политика на Заев во енергетиката нема за цел да го унапреди овој сектор, туку има за цел да го доведе во ситуација од која потоа единствен излез ќе биде приватизацијата.